Еве назад во утрински брифинг со оно што го презентираме во студиото, имено имам чест, би рекол, да ја презентирам во прво свое индивидуално лично интервју Антонија Белезелковска. Добре дојде во студиото. Добро е најде. А зошто велам чест? Затоа што предпоставувам дека допрва ќе слушаме за Антонија, имено неодамна кога излезе филмот Вестите по светот или News of the World на Том Хенкс, беше со Хелена Зингел, 13 годишна девојка, за која што Германија полуде после издавањето на филмот, веројатно и ние сега ќе полудиме за Антонија Белезелковска, затоа што во моментов е актуелна со два филма, кои што едниот е на Карлови Вари, еден од најстарите филмски фестивали. Тоа е филмот Сестри на режисерката Дина Дума, која што случајно ги споивме со Антонија во студиото на утрински брифинг, по никаков договор со колешката Бугевска. А другиот филм е краткометражниот Северен пол на Марија Апчевска Петровска. Тој е номиниран за Златна палма на Канскиот филмски фестивал. Јас морам да прашам, кој од двата филма е првиот, всушност, кој што го снимаш? Сестра е првиот, тој го снимавме во 2019. Како се најде ти во овие два филма? И веројатно, нити ти, нити режисерките предпоставувале дека како главна актерка, двата филма во исто време ќе бидат актуелни. Да, не, воопшто не беше очекувано. Јас почнав во седмо одделение, прв пат глумев. И исто Марија, значи, не случајно ме одбра, во школа имавме кастинг. И како сега кастинг шоди, значи во се потесен круг влегуваше, на крај ме одбра и многу сум благодарна дека, мислам дека тогаш се одлучив што сакам да правам со животот и останато ми е. Колку беа во конкуренција? Не знам, мислам дека скоро, не знам, ќе ви излажам, значи мислам дека во сите школи во Скопје беше кастингот. И тоа значи дека ако е по некаква случајност, нели, влегувањето во филмот Сестри, дали и во Северен пол е случајност или таму веќе знаеше Марија дека си играла во Сестри или? Па не, се знаеше дека игра во Сестра, ама она вика дека уствари приказната за Северен пол ја пишувала за мене, дека ме замислувала во приказната. И не знам. Само... А се знаевте со Марија претходно? Да, па прв филм снимав со неа во седмо одделение Амби. И сега логично се наметнува прашањето дали си посетувала на пример глумачка школа или некаков курс, ама вака по сплетна околности како што се добиени улогите, претпоставувам дека не. Не, никогаш. Антонија, која беше разликата да се работи на овие два филма? Значи, двата се различни, дека едниот е долгометражен, другиот е краткометражен. Долгометражниот, значи, се снима многу подолго време. И плюс краткометражниот, Северен пол го снимавме при ковид, нели, со ковид протоколи. И тоа. Што значеше тие протоколи, какви беа? Тоа дополнително предпоставам дека ја го усложнувало снимањето. Да, да, да. Се прават, значи, тестови на глумците и вадиме маски само при снимање. И тоа беше. А овој долгометражни од колку време го снимавте? Повеќе од месец време, мислам дека. А кога се во прашање карактерите на двете личности кои што ги глумиш, ајде, еве, ќе започнеме со Сестри, па ќе идеме со Северен пол. Колку е различно она кое што требаше да го прилагодиш како карактер, да го избегнеш својот и да влезеш во улогата на девојката која што ја глумиш? Значи, јас пробувам да се пронедам себе си во секој карактер што го глумам. И на тоа многу помагаат и режисерите, значи тие имаат влијание на како јас ќе го прикажам тоа што тоа тие го сакаат. И на пример одредени сцени ги завршувавте многу брзо или имавте и доста преснимување? Па има и преснимување, ама и некои сцени само одат така, не знам, лесно. А кога е во прашање Северен пол, например? Па, Северен пол го снимавме околу една недела, сега точно не знам. И беше комплицирано дека го снимавме на трака и тука нема многу повторувања. И предходно имавме проби, што многу ни помогна. Како на трака? Јас не сум многу по... Тоа е 16 милиметарска трака. Во таа смисла, добро, сега ми е појасно.
И во за време на снимањето на филмовите отсуствуваше од и од школа, од училиште. Е тука како се како реагираа на пример наставниците, професорите, има разбирање или пак е ви другарите, другарките во школа? Па за долгометражниот беше покомплицирано дека многу подолго време отсуствував, ама беше оправдано од школскиот сојуз и имаше разбирање со повеќето професори. Не ти треба значи оправданија за тоа, веќе си ги имала со самото снимање на филмовите. А како реагираа на пример твоите пријатели во тој даден момент? Па многу, со многу голема поддршка. Многу голема поддршка. Да. Е сега јас имам една информација дека за филмот Северен пол на како што реков Марија Апчевска Петровска требало да имаш кратка коса. Да. Меѓутоа на филмот може да се види дека ја немаш кратката коса. Може ли околу тоа да не кажеш? Па не сакаше да ја сечеш косата? Ја исеков како не? А ја сечеше да. Како што јас не знам претходната должина на косата копало. Многу, многу ми беше долга и во сестра ми беше долга исто и не знам повеќе се за Северен пол сишешав дека повеќе одговара со ликот. И Марија така сакаше. И дома кога разговаравте беше ли предизвик тоа? Па не, искрено пошто коса ќе порасне, не ми е никаков проблем. Тоа е доста слободен ум за еден актер, како што и секако треба да биде. А од оно што друго знам за тебе е дека ти исто така си и каратистка. Да. Кога е каратето во прашање, имаш освојувано и медали. Имам. И сега ако треба да направиш една паралела или да одбереш ќе одам во кон каратето или сега ќе одам кон филмовите, каде кој тек повеќе тежи? Да, многу тешко прашање, не знам искрено. Во каратето уште си активна претпоставувам. Да. Значи карате тренирам од 5 години. Од мала, тоа е многу долго време, ама не би можела да одберам стварно. Таму во кој ката дан, каде си на тоа пол? Значи има повеќе појаси, има од бел до црн појас. Така? Јас сум до црн појас трети дан. Значи црни појаси има 10 данови, јас сум до трети. Ти си завршила веќе 90% од работава со карате? Па не мислам дека е така, дека сите мислат добиваш црн појас и завршуваш се знаеш, ама не е точно дека баш кога ќе добиваш црн појас почнуваш да учиш. А трпеше карате во на сметка на филмовите? Не. А дали си филмоман? Гледаш ли многу филмови или? Да, и серии. И претпоставувам дека тука некаде се раѓа и тоа поистоветување со одредена актерка дека би сакал да бидам нели на нивото на таа актерка, на оваа. Создаваш ли идоли или не? Па да. Кои се вака кој е моделите на кои што можеби би се градела себе или чиј ниво би сакала да го достигнеш? Мене омилена глумица ми е Анджелина Джоли, тоа. Добро. Да, ама... А не, тоа воопшто лош избор. Да. Не знам. Амбициите се да се снимаат филмови во Македонија, предпоставувам за брзо време и да се излезе надвор од овде. Па би сакала, да. Зошто да не, кога два филма во исто време се на такви реномирани фестивали, тоа е повеќе од остварливо, иако јас не би сакал да бидам тој кој што би ги покренал очекувањата. Во Карлови Вари фестивалот се одржува од 20 до 28 август, ако не се лажам, Канскиот филмски фестивал е многу наскоро во јули. Ти ќе одиш и на двата фестивала со филмовите. Па би претпоставувам дека сигурно ќе одиш. Има ли возбуда околу сето тоа? Многу. Уште не ми е реално. Мислам дека и кога ќе стигнам на фестивалите, нема да ми биде реално дека сум таму. Зошто сметаш дека не би ти било реално? Не знам. Дека мала држава сме реално и дека Северен пол е прв филм што е на официјална селекција на Кан, ми е стварно не ми е реално. Антонио, колку те имаат променето лично овие два филми и особено вниманието кое што сега самите филмови го добиваат, па Антонија Белезелковска е во фокусот на бидејќи се сеќавам како беше во времето на Исцелител кога Благоја беше во фокусот на јавноста, потоа Атиче со Медена земја
И тоа се моменти кои што веројатно ги менуваат на некој начин луѓето. Ова теменува, овие успеси теменуваат или? Па се трудам лично да не нема променат. Не сакам да имаат лошо влијание на мене, сепак многу голем успех е. И ама не сакам да има лично влијание. А реакциите од страна сите се позитивни, сите се. Да. А како се носиш со овој товар на внимание во домашна средина, например? Па, домашните ме третираат исто, значи јас сум Антонија, за нив нема тоа да се смени. И не знам, огромна поддршка се и стварно. И сега рековме дека по ова што го разговараме, јас имам некаков впечаток дека филмот е оној кој што те повеќе те привлекува од каратето и дека филмот е оној кој што ќе провлада во изборот. Каратето е своевидна нели професија, ама таа веројатно ќе оставиме како не мое да судам, меѓутоа ќе оставиме како хоби ако филмовите се тие кои што ќе ја водат Антонија Белезелковска кон патот на успехот секако. Целиот овој ковид период, оваа ковид пандемија на каков начин влијаеше и врз тебе и врз твојата генерација? Па мислам дека на сите ни е тешко, дека сепак сме тинејџери и времето ни е да излегуваме, нели? Ама мислам дека немаше многу добро влијание на скоро сите. Немаше и на нас при работата. Да. Седиме во студиото, се топлиме и на најчесто ни беа досега на Zoom апликацијата разговорите. Добро Антонија, јас ќе ти ја посакам сета среќа на светот за да продолжиш во филмската кариера, бидејќи ретко се случуваат особено два филма во исто време да бидат на вака реномирани фестивали, да не ги, бидејќи ти е прво интервју, да не ги изоставуваш медиумите секаде каде што имаш можност да се појавуваш, бидејќи тие пак уште толку имаат влијание при градењето на кариерите. Фала ви многу. Благодарам што одвои време.